Епа, синко, кажувај се што е работата. Епа, ве собрав тука да ви кажам дека решив да почнам да барам работа. На 28 години не се седи више дома. Слава ти, Господи, и фала ти. Вера. Браво, и за што се одлучи, што ќе работиш сега, кажи на мама? Абе сега, мамо, види, ја правев некој ресерч на пазарот. Што правиш, што правиш? Истражување на пазарот, што правиш, што правиш? И? Па кажи истражување, што ресерч ми срчаш. Добро, нема везе. И правев ресерч и видов дека има недостаток од security. Што е тоа security? Што е security? Security значи обезбедување. Толку ли си прозбе, Марко? Толку ли си прозбе? Че? Security не знаеш. Обезбедувач обичен, тоа? Тоа де? В тоа моја време се викаше или портир, или чувар. Што тупите на security, security? Добро, добро. Добро, да, ајде. Нема везе. Кажи. Да, security не е за мене, ја не можам тоа работам, тоа се работи. Усмени, не ми лежи. Добре. Гледав исто дека има асистент за продажба се бара. Асистент? И, ова ми делува како на факултет. Асистент, доцент, професор. Марко, сакам да не те врегам, ама не можам. Шо? Тоа си е продавач. Толку ли си прос? Асистент за продажба е продавач. Продавач. И ти сакаш да бидеш продавач? Продавач. Добра, може моца на стендбай да се ставиш, сванно не знам. Шо да се ставам? Да заќутиш малку, значи. Тоа значи малку да кјутиш, да кјутиш малку. Значи кјути и слушај малку. Слушай. Значи ти кажав, правев ресерч. И видов една компанија бара и офис менеджер. Е, тоа да прифатиш. Менеджер. Абе, тоа значи секретарка. Офис менеджер значи секретарка. Да, тоа. Не личиш баш на секретарка. Па, а веќе. Да. Не, значи не можеш ти сериозен муабет со него да правиш. Нема врска. Значи се слушајте ме сега да ви кажам што сум нашол сега. И барав, гледам тоа не е за мене. Не, офис менеджер, не е за мене. И почнав да си размислувам, си викам сега, знаеш, јас имам средно економско завршено и сакав нешто да барам акаунтант. Шо е па тоа сметководител, сега... сметководител. Па што не кажеш сметководител, акаунтант, бантаунтант, мислам, цело време зборувате на некој јазик што не го разбирам. Добро, може да бидеш малце джентлементал? Да бидам джентлемен? Не джентлемен, джентлементал да бидеш. Што е па да тоа? Имаш разбирање за другите, да ги разбереш другите. Абе, anyway, значи, јас, со оглед на мојот животен бекап, најдобро би било да се имплементирам како акаунтант или како фасилити менеджер. Ја ништо не разбирам од муаветов и сега ќе си се одјавам, а ти синко кога ќе се вработиш, дојди дома и објасни ми со прости зборови што ќе работиш. Може така? Дебре, Марко, све на кавга ја тераш работата. Чилај се малку, немој така. Што да читам после? Чилај, чилај, лабаво, опуштено, чилај. Ајде, чао, и до двајцата. Ај, со здраве. Еее, не можеш да збориш. Слушай сега, не се лути, не се возбуди, татко ти е малку прост. Ама тако, ве шо ќе му правиш? И... Среќа тебе ти имам, мајко, среќа тебе ти имам, па можеме да се разбереме. Па ќе се разбереме и ти не брзи со работа. Која ќе најдеш тогаш, јас ќе те финансирам... Колку и да е, толку е, ќе те финансирам, немој да се секираш и то, што да ти кажам друг. Јагнец се на мамо. Знаеш што, мајко? Што? Аз ке си чилам тока и 35 години. И после ке настепа милиони. Да, так... Чили си, ај, јагне на мамо, убаво. Ке си чилам, бе. Е, така легни си. Сакаш кафе да ти свари, мамо? Сакам.